Денес во Република Северна Македонија околу 27.000 семејства добиваат гарантиран минимален приход во висина од 11.700 денари, а додека во режимот и погубното владеење на ДПМНЕ добивале околу 3.000 денари. Исто така, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не ги заборави и граѓаните кои не ги исполнуваат условите за добивање на старосна пензија и со водење на успешна политика и реформи, денес околу 4.171 лице со над 65 години возраст и без да има најмалку 15 години работен стаж, добиваат социјална пензија од 6.000 денари. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за 50% од просечната нето плата го зголеми додатокот за надоместок за плата за скратено работно време за родител кој чува дете со попреченост. Исто така, го зголеми и износот на утврдена висина на правото на посебен додаток на 15%. Воведовме и траен надоместок за родител кој се грижел за детето со попреченост од неговата 26-годишна возраст, без да го смести во институција, кој е невработен и не користи право на пензија по наполнување на 62 години за жени, односно 64 години за мажи. Со социјалната реформа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за прв пат во Република Северна Македонија се воведе услугата персонална асистенција за лицата со попреченост. Почитувани, социјалната реформа која ја спроведовме е една од најуспешните мерки со која трајно извлековме многу семејства од сиромаштијата. И затоа сме на прав пат и по тој пат ќе продолжиме да се движиме и по 12 април.